Дефинитивно во текот на октомври се случувале некои матни работи. Некој добро се потрудил да ви го искомплицира животот. Бевте вие свесни за нивната осуда. И без разлика дали тие си мислеле дека се во право или не се. Ама тоа не е ич нивна работа. Конечно, сите си правиме избори во животот. Сами се соочуваме со резултатите. Што и да ви се случувало во минатото, ве уверувам дека е завршено. И морам да ви кажам нешто. Не сте вие криви. Верувајте ми во ова што ви го кажувам, немојте да губите денови, месеци или дури години за самите да стигнете до истиот заклучок. Еден ден ќе разберете дека не сте имале поинаков избор или дека едноставно не сте можеле да согледате подобра опција во моментот. Не дозволувајте никому, никому да ви набива вина или да ви прави да се чувствувате полоши заради направените избори. Што и да се случило, веќе е завршено и не сте вие виновни. И уште нешто да додадам. Заслужувате да се чувствувате силно, безбедно и слободно, како и секој друг човек на планетава. Отворете ново поглавје во животот. Дали се работи за новина во личниот или во професионалниот живот, најважно е тоа што се соочувате со нешто скроз ново. Работа која не сте ја правеле порано. Знам, може да делува страшно, може да се чувствувате осамено, малку уплашено. Прво, да си верувате себе си, на своите способности. А пред се, да му верувате на Универзумот. Немаше да го правите тоа ако не бевте спремни. Околу нас постојат толку многу информации и брза комуникација, што сѐ што е потребно да сторите е да се одважите и да побарате тоа што вам ви треба. Бидете отворени за соработка и мудри во одлуките. Ако ви треба повеќе информации за ова, тука сум да ви помогнам.